Фудбалерките на ЖФК Кочани претрпеа убедлив пораз од Тиверија со резултат 1:4 и останаа на 10-тата позиција на прволигашката табела на крајот на полусезоната. Струмичанки беа подобра екипа во сите елементи на фудбалската игра и со поорганизиран и позрел пристап без проблеми стигнаа до победата и до трите бода. Домашните есенва одиграа според реалните можности на тимот, бидејќи го плаќаа данокот на подмладувањето. Со подобра физичка и тактичка подготовка, можеби можеа да се освојат бодови против екипи со сличен квалитет, но нова шанса за тоа е пролетната полусезона. Ова коло го одбележа нерамноправниот дуел во Дојран, каде Спортски центар Истатов со 30:0 ја совлада Плачковица од Радовиш. Математиката вели дека домаќинките на секои 3 минути постигнувале гол, што е факт кој се одекна пошироко во фудбалскиот свет. Еве ги резултатите од 13-тото коло. Кочани Тиверија 1:4, Каменица Саса Тетово 3:2, Речица Атлетико 5:0, Спортски центар Истатов Плачковица 30:0, Љуботен Борец 1:1, Драгон Ас Юнајтед 2:2, Топ Гол Прилеп 2:2.